полиция, ако сте чисти, бе. Давам изјава во кој што најодговорно тврдам, цементарница Узје не е причинител за загаденоста на воздухот во Скопје. Ние сме. Не е причинител за загаденоста на воздухот во Кавандарци, во Тетово, во Охрид, сегде. Значи цементарница Узје има 24 часовен мониторинг систем кој е онлайн. Момент. Дали мерите? Океј, јас ве поканувам. Не, немојте сега да бегате од прашање. Момент само. Дали мерите? Да се чуеме. Концентрација на тешки метали. Да се чуеме. Све што законот на Европа и на Македонија бара го мериме. Кај да го мериме, бе господине? Во цементот нема олово и цинк. Ама има гуми изгорени, бе. Нема гуми изгорени. Јавно ве поканувам. Дојдете кога сакате. 24 часа. Исечете една бала со циркуларна пола да видите. Дојдете и сега ако Исече сакате. една бала. Дојди ке видиш, проблем нема. Цементарница како голема компанија, силна компанија, да инвестира во сензори кои што детектираат загадување, да ги поставиме во околината на цементарница и за 6 месеци, за 12 месеци повторно да се најдеме овде пред камери и ако покаже дека не сте вие причинителот, јавно ќе ви се извиниме дека не сте биле вие. Податоци на овој европски ревизор кој што нотира дека големите инсталации во Република Македонија не ги доставуваат извештаите како што треба, дека не постои автоматски мониторинг систем за загадување и така натака. Значи, ние не вадиме информации од наш ракав или од рекла казала. Ова се информации кои што потекнуваат од тела кои што се занимаваат професионално со оваа проблематика. Затоа ние бараме нашите политичари да создават таков амбиент. Не е тоа улога на менеджментот на оваа фабрика или на било која од тие 150. Тоа е обврска на државата да го направи. Во меѓувреме сакаме да им дадеме пехар. Пехар како најголем трујач над граѓаните. Ќе им го оставиме пред капија тука. Јас би сакал да го примат и до година да го дадат на нека друга компанија. Најдобро решение е раскинување на договорот.